Bando de Friaca. И последното залче го изедохме. Не, ни трошки не ни останаа повеќе. Нема. Нема ни трошки, да. Ама нема оти... Ти ги изеде последните. Не. Не можеше мене да ми ги даеш, не. А јас сум и поизмачен и погладен од тебе. Погладен може да си мажу. Ама поизмачен не си. Цел ден работам, низ куќа, низ двор. Одам со стоката. А ти што правиш дома? Чекај, чекај, ти сакаш да ми кажеш нешто дека не ми се работи? Еве, мене ми се работи, ама еве, како да најдам работа кога нема? Одев, одев, барав, барав. Ама никој не сака да ми даде работа. Е, нема ни да ти ја даде. Оти работата треба да ја бараш. А кој бара ќе најде? Еве го, Митре. Цел ден копа кај стопанот. И? И? Што и? Се врати дома со пари. Чекај бе, чекај бе. Ти сакаш мене нешто да ми кажеш, а? Ти сакаш мене да ми кажеш дека мене не ми се работи, дека сум мрзлив. Тоа сакаш да ми го кажеш, така? Не. Тоа не сакам да ти го кажам, не. Ама... Шо ама? Земи бре, мажо, помачи се малку повеќе. Еве, ако треба, 3 дена ќе ја бараш работата. А не, ти појди и веднаш дома врати се. Па така нема да ја најдеш. Има ли некој? Домаќини, има ли некој? Ха? Ха, хај, слези малку. Добар ден, добар човеку. Добар ден. Кој си ти бе, пријателе? Шо добро те донесе кај мене? Кое добро, какво добро. Моето добро, пријателе, нозе искршило одамна и останало зад мене. Само лошото ми остана. И тоа ме тера да тропам по портите на непознати луѓе. Значи и ти си како мене. Ама си ја сгрешил портата. Туку, ај, кажи шо сакаш. За тој што ќе даде. Маката не е голема, ама за тој што бара, маката е голема и тешка како планина. Парче леп, пријателе. Парче леп, ако имаш, ако сакаш да ми дадеш, многу су гладен. Е, Бога ми, и ти си бил среќлија. Немам. Немам, бе, пријателе. Во нашата куќа нема ни трошки, а камо ли парче леп? Аман бе, пријателе, зар до таму ти е дојде на работата? Да немаш ни трошка од леп? Нема, нема. Е, жената сега, последните трошки ги лапна. Е, па добро. Ја сега ке си одам. Ке си одам и ќе тропнам на друга порта. Е, оди, оди. И види, не се сите како мене. Белким ќе најдеш нешто. А, така, ај, ај. Остани ми со здравје. Ај, со здравје. Ајде. Кој беше? Некој питач. Му рекол да оди на друго место да бара некаде, во друга куќа нешто може ќе му даат. Оре, ќе си најде тој нешто. Току нашиот срам не се јаде.
Možeš li ti da odiš od vrata na vrata da baraš? Nije li sramota? Ne, sramota je, kako ne bilo sramota. Sramota je. Slušaj, ako ne možeš ti da najdeš rabota, ja ske odam, ke baram kaj bogatite. Odi de, odi. To odam. Može ti imaš pa pojče sreće od mene? Ha? Pak nekoj trupa. Ko je pa se? Aj čudom da vidim ko. Odi. Pak li ti bre čovjeku? A mi li ubovo ti kažav koja je moja ta maka? E, šo ti misliš deka ja s tebe te lažam? Ne mi veruješ? E ako misliš deka te lažam, aj, bujrum, kači se gore so mene, vlezi vnatre i ako najdeš nešto za jadenje, da mi dadeš i mene, o ti umiram od glad. Ovoj pat ne sum dojden za toa, prijatelje. Ne. Može bi malku ke se začudiš, koga ke učuješ ova, što se ja ke ti okažam, ma sepak slušni me. Jas ne sum toa što ti go gledaš i za koje ja se prikažuam. Ja sam bogat čovjek, a se prestorivo siromav i tropnav na tvojata porta za da vidam kakva duša imaš. Ajfa, ti si go pat od podnoze i odi si od tuka. I ne mi gomati mene umov. Kakva duša sam imao? E kakva duša imam de kakva? Siromašna, ete takva. Poleka, prijatelje, poleka, ne vikaj, ne brzaj, oti toj što brza. Znaje mnog upati i da zgreši. Istina je koga ti velam deka sam bogat, i to mnogo bogat, i da znaješ, možam da ti dadam, vidi, zlato, zlato nemereno, ama ako ti mi gi dadeš očite tvoji, dve te oči tvoji. Bile bi od tuka? Aj bjegaj od tuka, da sam ti dao dve te oči. Aj bjegaj od tuka, odi baraj, nekoj drugi budali. Dobro, prijatelje, ja se ja ke si odam, ama da znaješ, ke se vratam, ke se vratam. A ti misli, da li sepak ke mi gi dadeš očite tvoji. I za pameti, zlato imam, nemereno. Nemereno! Zlato imam nemereno! Pak istio to. Ама ова е некој чуден човек. Не бил ни сиромав, ни гладен. А да видиш колку злато имаше во торбата. Злато? Колку злато. И ми вели да му и дам јас него двете очи, а тој мене златото. Да речеш е барем едно толку може, ама не е. Двете очи ги бара, двете. И ти како што си недоветен во умот, ако ти речеш едно толку ќе му го дадеше, така? Ха бре, мажу, мајта пси игра со тебе, да ти го види умот. Тука, ајде, што седиш овде? Оди барај работа без очи да не останеш. Ајде. Море, се си мислам да речеш нешто друго. Може... Thank you.
волшебно, го кажуваш, просто не можам да верам. А ова, ова шо ми го кажуваш, мене, мене појке на сон ми личи од куку на вистина. Е, ако не ми веруваш, мене праша, а жена ми да ти кажа. Е, да ти кажам право. Јас од прво мислев дека е некој не салам, не токму улав дека е некој. Ама кога го видов тоа златото. Ке се? Торба. Торба? Торба со злато. Шо кога ја видов, да ти кажам право, се стави во мисла. Не, ако така е, така е, пријатели, па и јас вака, а? Ако оклам, че, вака прстот начало да замислам. Ама очи бе, очи пак, очи, а? Очи да ти барал нешто друго и така и така. Е, и јас тоа велам, да барал нешто друго, ама... О... Не да. Бе, не, не бива таа работа, не. Не, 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 слуше, ај бе, доди мај, ај додиме да патиме, пријатели, некој работа, додека се гледа уште, оти и при очи без лепче остане. Е, туку, само слушай, немој за ова да кажуваш на други. Јас? Не бе, до тука бидува ти, знаеш. Абе, кај мене лака устата со шиено стану, а после друго па ќе си мислат луѓето ти мајтап си играм со тебе. Хај. Ајде, седни да вечераме. Од каде ова јадење? Јас денес пак ништо не најдов за работа. Е, па сум празен, ништо не носам. И си верев, не можам ни да барам за јадење. Ама, педам. Ти не најде, ама јас најдов. Ајде. Ајде барам за два дена да имаме да не умреме од глад. Ајде, касни. Многу во. Знаев јас дека ти пак нема да најдеш никаква работа. Ај. Ај сега. Ја. Ако имаш нешто за кажување, кажи. Не туку ми врти од околу. Јади и не туку ме моли да зборувам. Добро, кој е сега? Никој трупа. Ма? Оди, види. Дода, ма. Оди. Оди, види кој е. Ја ќе имам. Домаќине! Домаќине! Излези, јас сум! Аман бе, човекова бе, пак ли си ти бе, бе, добро бе, шо е со тебе бе? Лели рече о ти си богат, о ти шо бара се кај мене? Слези, слези ке ти кажам, слези. И? Зошто дојде сега? Па нели јас, пријателе, ти реков дека пак ке дојдам. И ти реков ти да мислиш и да решиш дали ке ми ги дадеш очите твои за злато немерено и пари неброени. Не мислев. Не мислев и нема ни да мислам за тоа човеку. Очи не давам за никакво богатство, така да знаеш. А ти, ако имаше малку ум во тоа глата, немаше и ти и самиот да ме прашуваш за тоа, ти ке знаеше дека ова ќе ти го кажам. Знам, знам, не дека не знае. Ама, моје беше да те прашам уште еднаш. Гледам, работа уште не можеш да најдеш. Гладува со жена ти. Е, па, гладувај, гладувај. Mm-hmm. Ти знаеше дека јас сум на голема мака и затоа си рече, ај пак ке дојдеш кај мене, така? Добро. Ајде, вака да направиме, пријателе. За очите не се разбравме. Таа работа не бидува. А дали ке сакаш ти сега мене рацете твои да ми ги дадеш? Двете да ми ги дадеш раце твои, а јас исто. За тие твои раце ке ти дадам злато, немерено и неброено. Рацете. Велиш двете раце, а? И ке ми даеш
zlato nemereno, a? Ne! Ne! Ajde, ajde, odi si od tuka i ne igraj si so mene. Odi si, odi si, koji da si, kakov i da si čovjeku, ta rabota ne biduva. Ajde, ajde, odi si, odi si. Dobro, dobro, prijatelje. Ja sljega ke si odam, ama da znaješ, za ova pak ke se vratam. Dobro, dobro, a čekaj da te prašam ja s tebe nešto. A što će ti se mojite dve race, a? Što će praviš ti s unim? Zlato davaš, a zimaš nečiji race. Što će praviš s tije race? Koga ke mi gi dadeš, ako mi gi dadeš, e tokaš ke ti kažem zašto mi se. Odi si, odi si, prijatelje, aj odi si. Odam, odam, prijatelje, odam, ama pak ke dojdam, a ti misli. Misli i setnem, kaži mi, da li će go napraviš to što go baram od tebe. Misli! Misli, prijatelje, misli! Koji biše? Ne prašuvaj. Pak isti otcu zlatoto. Malku mu beja dvete oči, sega mi gi vara i racete. Veli, bogatstvo nemereno ti mi dajal. Тој да не е неток му? Ти го загледа љубаво? Да не е човек? Шо зборуваш, Мари? Ај, шо зборуваш? Не бил човек. Ами шо ќе ако не е човек? Ти земи јади. Јас ке одам докај мајка. Постара е. Повеќе знае од нас. Ке кажам за овој што доаѓа. Ако, оди, оди, оди. Ама, бргу да се вратиш, слушаш? Не, не ми се верува. Прво, очите, а после рацете, а? Така, мајко. Вистина ли ова што ми го кажуваш? Вистина е, мајко, така беше. Не знам што да правиме, затоа дојдов кај тебе. Мене, ова ми личи на ѓаволска работа. Нечестивиот нешто намислил. Ама ние не знаеме што. Не ги знаеме неговите патишта во пуста гора да му останат и никој да не може да му ги најде. И оној мојот недоветен не сака ни да помисли дека тој не е човек. А мене таква мисла ми дојде. Така е. А може не е тој? Може е ангел Божи? Или светија? Може дошло да му го виде умот на мажот ти? Ангел велиш, мајко? Може да. Може и да, може и да е така? Може. Што да правиме? Е, што да правите? Нема што да правите. Ако е ангел Божије или светија, што и да правите, ќе биде така како што треба да биде. А ако е оној, да не му го споменувам името, ако е тој, да си ги отворите очите и да внимавате што правите. Арно, мајко, арно ќе му кажам на оној мојот да си ги отвори повеќе очите. Да му кажеш, да му кажеш. Ќе му кажам. Ај, не ми се верува.
Te poznal. Šo preš, mi prijatelj? Ne. A, ale? A? Šo naprej, da te prašem vsaka zona rabota, vi šo boš te videl. Šo naprej su onaj, onaj, su zlatoto. A. Pak dojde. Dojde. Dojde pak. Dojde pak. Pak dojde. Dojde. A, Murekov? Šo? Murekov, ne be, ne mu idemo moći. Ne, pa ne, ne be, ne, ne, ne. E. Ама кому кажа фоти не му и дава мочи, ми рече рацете. Шо? Да му и дам рацете, а тој мене... Двете! Двете рацете рече да му... Двете, двете. Абе, не бидува. А, бе, оти, аби, како ми мислам... Не, бе, абе... Да ти не, му реко. Му рече. Појче, нечум да ми доаѓа. Да не доаѓа. Не, бе, да ме доаѓа. Е, бе, така. Ќе ми дадеш рацете после. Шо правиш? Мислам... Да ти побарал друго... Ти шо бреш? Слушай, пријатели, јас најдов работа. А, сакав да ти кажам, ама бе? Абе, јас најдов работа. Аре, не мислам, ти како? Шо? Никако. Оти бе? Не бе, не, кај да појдам, појди кај, ден појди кај, друг сите ми викаат, дојди утре. Дојди утре? Да бе. Добро. Па појдем утре бе, па шо, ти мислиш, мислиш, појдем утре, те ма та, така да му седиш на глава, да, да му досадиш со се. Нарно, нарно, тука, ај, шо? Јас ќе си појдам. Ќе си бегаш, е? Да, ќе си појдам, ти ако сака, чекај уште тука, ако најде некој за работа, ќе видиш, ако не, ќе појдам, оти, не ми дадо таму јадење, кај шо најдам работа. Морам да си барам чаре, ај, сома, такви се тие богати, ај, со здрави. Ај, и да не даваш. Не давай. Не си губил многу време да дојдеш пак и да ми ги земеш рацете. Ама не требало да доаѓаш. Не требало. Оти не ти ги давам. И ај сега. Гледаш дека Бадијала дојде? Јас дојдов, пријателе. Оти реков дека пак ќе дојдам. А тебе... Те оставив да мислиш, да мислиш и така мислејки да решиш и да видиш дека не ти требаат раце ако имаш богатство. Ке имаш богатство толку многу што многу убаво ке живееш. Ке живееш во изобилство, а други раце од други луѓе ќе работат за тебе. Да ти кажам право, пријателе, мислата и дотаму ме отера. Ама па да ти кажам од друга страна, не ми се даваат ниту рацете, ниту очите. Ако сакаш ти да ми даеш од тоа так од срце, ќе ти кажам сполајти. Ова што го носам в торба е за сиромаси, не е за тебе. За кој сиромаси, бе, пријателе? По сиромав од мене нема. Не, пријателе, не. Ти ич не си сиромав, туку богат. Богат си со тоа што имаш очи, имаш раце, а гледам дека имаш и ум. Од тоа што го имаш ти, по големо богатство нема. И затоа... Отвори ги очите, впрегни ги рацете и умот и зафати се со некоја работа. Работи и заработи и никогаш нема да бидеш сирома. Еј, пусни ма. Кај седе на човеко, преј шо рече, побогат од мене нема. И, пала ти, човече, кој да беше за умот што ми го даде. Thank you.
Ne možem, pokažu vas, prosto ne možem da vidim.